Општинската организација на СДСМ во Гостивар во пресрет на 10 декември, Денот на човековите права, и како заокружување на последниот ден од кампањата 16 дена женски активизам, повика на подигнување на свеста за ненасилство и вклучување на сите во борбата против истото. Целта на оваа кампања е подигање на свеста дека за насилството не треба и не смее да се молчи. Крикот се слуша и кога некој молчи. Секој од нас, од институциите или поединечно, има обврска пред тој крик, тивок или гласен, да не го одмине, да реагира со чувство на одговорност, да развиваме култура која не прифаќа насилство. СДСМ се залага за промовирање на родовата еднаквост и зајакнување на жените во општеството низ донесеното законодавство, со кое што се забранува дискриминација врз жените, усвоените и спроведени програми и мерки што промовираат имплементација на суштинска родова еднаквост во сите области. Активностите за подигање на свеста и елиминирање на бариерите за родова еднаквост. Наша цел е да се стави крај на секоја форма на дискриминација врз сите жени и девојчиња, да се елиминира секоја форма на насилство врз сите жени и девојчиња, да се обезбеди целосно и ефективно учество на жените и еднакви можности за лидерство на секое ниво. Зборувајќи за родовата еднаквост и борбата против семејното насилство, претседателката на Форумот на жени на СДСМ во Гостивар Соња Дамјановска нагласи. Најважно е луѓето, жените кои се жртви на семејно насилство, да се охрабрат и да проговорат и да знаат дека сме ние тука како луѓе, како институции, како држава, да ги поддржиме. Многу е важно секоја жена да се избори за себе, а ние да ѝ помогнеме. Членови и активисти на СДСМ во Гостивар во знак на поддршка на борбата против насилството врз жените на градскиот плоштад делеа балони во портокалова боја и истакнаа пораки на ненасилство.